Ex-министерот за правда Блерим Беџети, поранешниот вице-премиер Муса Џафери и вработениот ВМВР Зоран Трајковски сведочеа за случајот Монструм. Беџети кажа дека дента кога се случи петкратното убиство кај Смилковското езеро бил во Турција. На прашање на обвинителот Гаврил Бубевски во врска со екстрадицијата на прво и второ обвинетите во случајот кои се уште се во бегство во Косово, Беџети одговори дека имало таква постапка во неговиот мандат и сите документи биле доставени во законскиот рок. Бубевски го подсети Беџети на негов разговор со екс-министерката Гордана Јанкуловска, во кој таа инсистирала на побрзо пишување на документите за екстрадиција и го праша дали имало застој во процедурата. Но ова Беџети одговори дека со Јанкуловска имале различни убедувања за овој случај. Имаше различни перцепции за случајот. И како тогашен министер сум упатил порака до судот, во судска постапка да ги разјасни сите тие дилеми и да не се оствара простор на такви чувствителни теми кои се многу битни за општеството, за државата, да нема такви сериозни разидувања. Муса Џафери во своето сведочење кажа дека во периодот по трагичниот настан имало многу нејасноти за тоа како се водат постапките. Кажа дека тој како функционер во тоа време, но и ДУИ како политичка партија биле загрижени да не дојде до меѓуетнички тензии. Третиот сведок Зоран Трајковски во 2012 година кога се случија убиствата, бил дежурен полицајец во полициската станица во Драчево. Со обвинетиот Хаки Азири кажа дека се познава од притвор, бидејќи тој бил обвинет за случајот Ровер и биле во иста келија. Трајковски кажа дека од два извори, од албанска националност, за кој потоа откри дека едниот бил од Скопје, а другиот од Косово, добил информација дека околу великденските празници ќе се случи инцидент во кој треба да настрадаат или невини луѓе или полициска патрола. Оваа информација тој ја споделил и во военото разузнавање, но и на пратеници. Изворот не го открил, но вели во ниту еден момент не се спомнувало Смилковското езеро. По убиствата бил повикан во МВР, каде околу 12 часа бил распрашуван за Монструм, но и за друг случај. Предпоставувам дека сакаат да видат се што знам за Монструм. Излегува и влегуваа со прашање на Ливче. Ме праша зошто сум бил во воено разузнавање и зошто сум ги скокнал старешините. Им кажав дека барам прием, ама не ме повикаа. Рече Трајковски, следното рочиште за овој предмет продолжува на 16 март.